Финансиската полиција заврши, сега е на ред обвинителството да испита дали фирмите Шемаџи ќе одговараат за тоа што со месеци користеа поевтина струја на регулираниот пазар, која е наменета исклучиво за домакинства и за мали потрошувачи. Финансиската полиција изминатиот период направи проверка на голем дел од овие фирми и документите ги испратија до обвинителството. Од Скопското вела дека ги добили и во следниот период ќе се анализира и ќе се носи одлука дали ќе има основ за кривична постапка или никој нема да биде гонет. Некои од овие фирми се со огромни профити. Државата пак сега подготвува нов закон со кој фирмите кои остварили екстра профит во време на криза ќе се даночат со екстра данок. Дали со овој данок ќе бидат офатени фирмите од групата Шемаџи кои со месеци правеа пари користејќи ефтина струја од домакинствата, премиерот вели, ќе зависи од критериумите според кои ќе биде изработен законот. Кои компании ќе бидат офатени, зависи од критериумите врз основа на кои што ќе биде изработен законот и компаниите кои што ќе влезат во нормално анализите, кои што се за повисок апсолутен износ на добивка остварена во однос на просекот од неколку изминати години, тогаш ќе бидат офатени без разлика на индустријата во која што се наоѓаат. Фирмите Шемаџи со добро разработен план од отворен се префрлија на регулиран пазар и со месеци користеа поевтина електрична енергија од домакинствата. Станува збор за ланци на маркети, за бела техника, аптеки, индустријски капацитети, бањи, лаборатории, осигурителни компании и мобилни оператори. Од 1 јануари сите тие се вратени на отворен пазар каде што име местото и користат поскапа струја, но се уште е неизвестно дали ќе сносат одговорност за шемата која ја направија, а за која уште во март лани регулаторно ги извести сите надлежни институции. Сепак листата на овие компании долго време се криеше од очите на јавноста.